Ne znam koliko je poznato, ja ne znam da li komisija ga komuniciraše to sa javnosti, ali ima jedna sredba online, koja biše neuspešna, međutom nekada pred mesec, mesec i polovina ima online sredba, vidite, to je sa moderan, ili online, zašto ja da se gubi vreme. Ja ne možem da se sjetam da kao sam sretnal takva vest, sam se obiduvam iz dobra, ja bih kažem da ima, za žal na tije poznati kamenja se sprepnahme povtorno od dvete strani, ne se nadav me na isto, međutom postoje še jedna takva sredba. Moj stav беше, меѓутоа знаете, таму и во Бугарија се има некои турбуленции политички, а кај нас бевме ние во предизборен период. И тоа според некакво джентлменско разбирање не се практикува да се преговара баш кога има избори или изборен период во една или во двете земји. Исто беше и со Грција за името. Меѓутоа, јас сметам дека тоа не пречи и во такви периоди да се разговара. Ние немаме што да криеме, ние имаме аргументи на наша страна и очекувам дека таа комисија многу брзо ќе почне да работи како што треба и да продуцира резултати, не само да има неуспешни состаноци. Значи не очекувате проблем од Бугарија да имаме? Ако ме прашувате за проценти или за исчекување, јас не очекувам дека Бугарија ќе ја блокира првата конференција.